ги погледнеме најавите за денешните настани. Од 1 јануари поскапува струјата. До февруари ќе биде целосно реконструиран превојот пресека. Кирил Пецаков избран за председател на Советот на Југозападниот плански регион. По 2 месеци од конституирањето, Струшкиот совет се уште без председател. Јапонија се подготвува да ја пушти повторно во употреба Фукушима. Со дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме променливо облачно време, предпладне со појава на магла, а попладне и во текот на ноќта со повремени локални врнежи од дожд. Ке дува слаб до умерен ветер од јужен правец. Минималната температура изнесуваше 3 степени Целзиусови, а максималната дневна 9 степени. Во Охрид утре времето ќе биде променливо облачно со слаби врнежи од дожд. Утринската температура ќе изнесува 4 степени Целзиусови, а максималната дневна ќе достигне до 8 степени Целзиусови. Под влијание на владен воздушен бран, утре во Македонија времето ќе биде променливо облачно со повремени локални врнежи од дожд, кои во источните делови од земјата ќе бидат пообилни, над 25 литри на метар квадратен за 24 часа. На планините врнежите ќе бидат од снег и ќе се формира снежна покривка од 5 до 10 сантиметри. Ќе дува слаб до умерен ветер од јужен правец. Минималните температури во Македонија утре ќе се движат во интервал од 1 до 7 степени, а максималните дневни температури ќе изнесуваат од 4 до 9 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Жито Маркети. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и Divol. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро левот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менеджерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи.
Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Струјата поскапува, но цените по блокови се пониски од оние кои ги предложил универзалниот снабдувач Евана Home, посочи денеска на пресконференција Марко Бислимовски, директорот на регулаторна. Според него, поскапувањето за 687.300 домакинства или 85% од домакинствата ќе биде за 2,28 до 2,59%, односно за 57 до 70 денари на просечната сметка. Од 1 јануари поскапува електричната енергија за домаќинствата. Цената на електричната енергија за првиот блок се зголемува за 2,45%, за вториот блок за 2,87%, за третиот за 3,32% и за четвртиот блок за 3,84%. За ефтината тарифа, регулаторната комисија за енергетика одлучи зголемувањето да биде од 2,50%. Како што соопшти директорот на регулаторна Марко Бислимовски на денешната пресконференција, коригираните цени по блокови се за 6 до 8% пониски од доставената предлог одлука за финалната цена на струјата од страна на универзалниот снабдувач Евана Home. Во однос на имплементација на овие цени кај потрошувачите, односно кај домаќинствата. За 63,86% од домаќинствата, односно 517.400 домаќинства имаат потрошувачка само во прв блок и во ефтина тарифа. На за една сметка, тука зголемувањето на трошоците е 2,28%. За 20,97% или 169.900 домаќинства кои што имаат потрошувачка во прв и втор блок, зголемувањето на месечната сметка е 2,59%. За 1,73% од домаќинствата или 14.000 домаќинства кои што имаат потрошувачка во прв, во втор и во трет блок, зголемувањето на месечната сметка е 2,79%, и за 0,55% од домаќинствата или 4.400 домаќинства, зголемувањето на месечната сметка е 3,22%. Тоа значи дека сметката за просечна потрошувачка само во првиот блок ќе се зголеми за околу 57 денари. За домаќинствата кои имаат потрошувачка во првиот и вториот блок, сметката ќе се зголеми за 70 денари, а за потрошувачка во прв, втори, трет блок месечната сметка ќе се зголеми за околу 370 денари, што се однесува на околу 14.000 од домаќинствата. Бислимовски подсети дека регулаторна ја намали мрежарината за 4,96% на почетокот на месецов, доколку се укине на доместокот од 200 денари, цената за мрежарина ќе порасне на 2,6 денари, што би довело до значително зголемување на цената на електричната енергија на блоковите, вклучително и за 13,51% за ефтината тарифа. Поради тоа, регулаторната комисија за енергетика останува на ставот дека нема потреба од укинување на надоместокот. Интензивно се работи на рехабилитација на превојот Пресека и заменик председателот на владата и министер за транспорт Александар Николовски очекува до месец февруари целиот патен правец да биде завршен. Рехабилитацијата на патниот превој Пресека се одвива со засилена динамика, а целиот патен правец се очекува да биде завршен до февруари, со што значително ќе се подобри безбедноста во сообраќајот, изјави заменик председателот на владата и министер за транспорт Александар Николовски. Николовски изврши увид во градежните активности на превојот Пресека заедно со директорот на јавното предпријатие за државни патишта Коце Трајановски и градоначалниците на општините Кичево и Дебрца. Според министерот станува збор за значајен инфраструктурен проект кој опфаќа рехабилитација на вкупно 15 километри патен правец, кој има клучна улога за безбедно и побрзо поврзување на главниот град со Охрид и Струга. Рехабилитацијата на патниот превој Пресека, кој представува главна артерија не само за поврзување на Кичево со Охрид и Струга, туку генерално и за спојување на Скопје со овие градови,
значително ќе помогне за побезбедно и побрзо патување се додека не биде пуштен во целост автопатот Охрид-Кичево, истакна министерот. Тој посочи дека патниот превој пресека бил во исклучително лоша состојба и нагласи дека неговата рехабилитација ќе придонесе за зголемување на безбедноста и квалитетот на сообраќајот во овој дел од земјата. СВР Охрид ја известува јавноста дека од денеска во редовен сообраќај е пуштен сообраќајниот крак клучката на автопатската делница Охрид-Кичево кај селото Подмолје, општина Дебрца. Со тоа воспоставен е нормален сообраќај во правецот Охрид-Кичево Скопје, Охрид-Струга, Струга-Кичево Скопје и Струга-Охрид и истата е во редовна функција без дополнителни сообраќајни ограничувања. Од СВР Охрид апелираат до возачите на патнички и други моторни возила при користење на овој сообраќајен крак, како и на целата автопатска траса, да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, како и другата поставена хоризонтална и вертикална сигнализација, и со тоа да придонесат за зачувување на сообраќајната безбедност. Градоначалникот на општина Охрид Кирил Пецаков е избран за председател на Советот за развој на југозападниот плански регион. Одлуката за избор била донесена едногласно од сите присутни градоначалници на конститутивната седница, а согласно Законот за рамномерен регионален развој, градоначалникот Пецаков ќе биде на оваа функција со мандат од 1 година. Во рамки на конститутивната седница била извршена верификацијата на мандатите на градоначалниците од регионот, бил усвоен финансискиот план на Центарот за развој на југозападниот плански регион за 2026 година и се разговарало за значајни теми за развој на општините од регионот, информираат од локалната. По 2 месеци од конституирањето, Советот на општина Струга се уште не може да избере председател. Поради тоа, Советот е нефункционален во делот на раководење и усвојување одлуки, бидејќи формално нема лице кој може да ги води седниците и да ја координира работата на ова тело. 2 месеци трае блокадата во Советот на општина Струга. Советниците не успеваат да изберат председател поради што Советот е нефункционален. Вчера советниците од НАИ, Мерко и СДСМ повторно не присуствуваат на седницата, пошто пропадна обидот за избор на председател. Отсуството на председател невозможува нормално функционирање на Советот, бидејќи нема кој формално да ја води седницата и да го координира донесувањето одлуки. Градоначалникот Мендикира предупреди дека доколку опозицијата продолжи со блокадите, ќе се пристапи кон предвремени избори. Доколку опозицијата продолжи со блокирање методи, во моментот кога ќе се исполнат законските услови, ќе се организираат предвремени избори за општинскиот совет, за граѓаните да ја дадат заслужена одговор на ваквите политики. Заврши време на блокирањето и политикот кој корист имат само одредени поединци. Исто така и гарантирам на граѓаните дека општина Струга ќе продолжи да работи во нивен интерес. Тој обвини дека советниците од НАИ, СДСМ и поранешниот градоначалник Рамиз Мерко формирале, како што рече, тајна коалиција со цел да се парализира работата на општината и реализацијата на проектите. Со цел да го парализираат општинските институции, да го блокираат развојот на општината и благосостојбата на граѓаните. Со бојкотирана седница на општинскиот совет, АКИ, СДСМ и листата Мерко покажаа дека воопшто не им се важни граѓаните и проектите, туку исклучува нивните лични интереси. Вчера советниците на антиграѓанската коалиција не дојдоа на седница на Советот со цел да не ги подржат буџетските програми во кои се вклучени значајни проекти за 2026 година во вредност околу 5 милиони евра. Ова јасно покажува дека опозицијата продолжува со агонија. Новиот состав на Советот на општина Струга брои 23 советници, 8 од коалицијата НАИ предводена од ДУИ, 6 од ВМРО ДПМН е 4 од Вреди, 3 од независни листи и по 1 советник од СДСМ и Левица. Основци од Дебрца и Охрид заедно со противпожарните служби и граѓански организации ќе садат дрвца, како дел од активностите за превенција од пожари и заштита на природата.
Паралелно со теренската работа се развива и мобилна апликација наменета за млади граѓани кои сакаат да се вклучат во еколошки активности и иницијативи на локално ниво. Проектот го имплементира Сдруженијето за екологија Екоменлог од Охрид. Утре на границата со опфатот на Белчишко блато, близу селото Белчишта, ќе се реализира теренска акција за садење нативни дрвенести садници како практична мерка за превенција од пожари и заштита на чувствителни природни подрачја. Ќе учествуваат ученици од Основното училиште Дебрца од село Белчишта, општина Дебрца, како и ученици од Основното училиште Кочорацин од Охрид, заедно со представници на локалната самоуправа, противпожарните служби и граѓански организации. Активноста се спроведува во рамки на проектот EcoFire Youth, интеграција за управување со пожари, наследство и одржливост на Охридското езеро, кој е имплементирано од Сдруженијето за екологија Екоменолог. Акцијата има за цел младите директно да се вклучат во грижата за природата преку практична работа и учење на терен, преку воспоставување еколошки противпожарни појаси, како мерка за превенција од пожари и заштита на биодиверзитетот во чувствителните периферни зони на Белчишкото блато, велат од Екоменолог. Како дел од проектните активности, паралелно со теренската работа, се развива и мобилната апликација EcoFire Youth, наменета за млади и граѓани кои сакаат активно да придонесат во превенција од пожари и заштита на природата. Апликацијата овозможува и едукација за пожарни ризици, пријавување на потенцијални опасности и пожари, како и вклучување во еколошки активности и иницијативи на локално ниво. Проектот се спроведува во рамки на програмата Управување со пожарите во Западен Балкан, финансирана од Швајцарската агенција за развој и соработка и координирана од Фармхем Скопје. СВР Охрид поднесе кривична пријава против две лица од Охрид на возраст од 47 и 39 години, поради постојање основи на сомнение за сторени кривични дела, фалсификување исправа и измама. Прво пријавениот во својство на председател, а второ пријавениот во својство на секретар на Општински фудбалски сојуз Охрид, искористувајќи ја својата положба во сојузот и пристапот во системот на Фудбалската федерација на Македонија, во текот на 2024 година во повеќе наврати креирале записници за одиграни надпревари, во кои внесувале невистинити податоци за лица, фудбалски судии и играчи, како учесници во фудбалски надпревари, кои наводно се одиграле во регионалната Б лига, во рамките на Општински фудбалски сојуз Охрид. Потоа изготвувале записници со лажни и непотполни податоци и ги внесувале во системот на Фудбалската федерација на Македонија, со што ја довеле во заблуда, лажно прикажувајќи дека Општинскиот фудбалски сојуз Охрид организирал надпреварување во Општинската Б лига со 8 екипи како учесници, информира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Тука е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кој не следевте. Пријатно!